беше прочка кога луѓето меѓу себе си опростуваа еден со друг и си ги опростуваа гревовите. А денеска, од денеска започнуваат великденските пости. За значењето на великденскиот пост и зошто треба да се пости, разговараме со јакон Димитар Арсовски од православниот храм Свети Великомаченик Ѓорги во Кочани. Добро ни дојдовте во утринската програма. Еве, како што кажа во најавата, која е целта и која е суштината на великденскиот пост? Најпрво да ви се заблагодарам што ни излеговте во пресрет и ни одвоивте време да кажеме збор два за суштината на постите, бидејќи од нашата практика и од нашето искуство знаеме дека има некои одредени застрнувања, па така ќе се обидеме да ги поправиме, да ги поучиме, да ги посоветуваме верниците за суштината на постот, значи постот да добие она вистинска димензија што треба да практикуваме како православни, а не да биде само некоја надворешна практика. Најпрво за суштината на постот би се навртело што од самото создавање на светот и на човекот, бидејќи постот како институција, како начин на живот е востановен уште во рајот, кога единствени жители на земјата биле нашите прародители Адам и Ева. И знаеме од она библиско кажување кое што е запишано во првата книга Мојсеева, Бог им ја дал власта на целата земја, им дал благослов да вкусуваат од секој плод кој што е засаден во Едемската градина, освен од дрвото на познавањето на доброто и на злото, што всушност ова јасно зборува дека токму во овој момент е востановен првиот пост, а самиот пост не значи да речеме воздржување од телесна храна, туку пред се пост значи послушание, бидејќи Бог како совршен ја знаел силата и можностите на човекот, но сепак му дал нели еден вид на тест, за да човекот, не Бог да осознае неговата послушност, туку човекот сам да биде свесен за своите постапки. И токму, нели, како што кажа в постот, воедно е воздржување од храна, бидејќи нели Бог конкретно забранил да јадат од тој плод, но пред се во на вистинско христијанско значење постот значи послушание кон Бога. Така, нели, откако нашите прародители паѓаат во греф и не го исполнуваат послушанието дадено од Бога, знаеме дека целата природа не само на човекот, туку и на светот се изменува. Поради тоа, нели Бог ово преку целата старозаветна историја која што преминува нели во новозаветната, на човекот бидејќи веќе паднат му дава начин на покајување, на уподобување, значи да расте по мерата Христова. Токму поради тоа и постот е даден, значи зборуваме во денешна смисла како еден начин на наше усовршување и издигнување кон Бога. Постот не треба да го разбереме, како што кажав, само во некоја материјална смисла, туку пред се главен акцент да ставиме на уподобувањето и на усовршувањето и пред се послушањето кон Бога и кон Мајката Црква. Старозаветниот пост се разликувал од денешниот новозаветниот, но не би сега зборувал за тоа, бидејќи би ни требало многу време, би се задржал на денешната форма. Знаеме дека, како што сведочи старозаветната историја, постот постои како начин на живот во тоа време. Знаеме дека светиот Јован Претеча цело време постел, дури Христос по неговата 30-та година кога излегува на проповед, јасно е посведочено кај сите евангелисти дека нели откако завршува чинот на крштението, кој што е направен од страна на светиот Претеча, излегува пред да излезе на проповед и искушува од страна на ѓаволот и нели јасно се зборува дека и Христос постеше, со што ни покажа еден архетип дека таквиот пост треба и ние да го практикуваме, бидејќи како што понатаму, додека Христос проповеда, кога зборува за демоните, вели овој род се истерува само со пост и со молитва. Значи, целата на денешниот пост, како што кажав, е усовршување и уподобување. Значи, постот, воздржувањето, телесната храна, која што за жал е некој, ајде слободно да речеме, тренд последните десетина па и 15 години. Многумина луѓе се обркеат внимание само на телесниот пост и се воздржуваат од храна, а она што е најсуштествено го забораваат или намерно го изоставуваат, нели да не судиме. Таквото, да речеме, таквиот начин на пост представува едно евхаристиско промашување, бидејќи самиот пост се претвара во еден вид на диета и, ајде да речеме, слободно измочување на телото, бидејќи таквиот пост не е бесцелен. Освен што е бесцелен, туку овде паѓаме и во поголеми гревови, бидејќи поради да речеме делумно незнаење, многу ми не знаат и да се пофалат, еве, ги испусти великденските пости, се фалат со тоа како некој подвиг, а
Суштината, целта е промашена, бидеки залудеки ни постот, нали, како што реков, ако не обрнеме внимание на оние суштествени работи кои што ги пропишува црквата, а и Христос кога зборува за храната, вели, не оно што го што влегува во човекот го скверно, туку оно што излегува од неговото уста, јасно кажувајки и недвосмислено дека храната не е таа што не спасува, ниту таа што не уништува како луѓе, туку нашето однесување, како што е дадено во двете неголеми христијански заповеди, нашиот однос кон Бога и нашиот однос кон ближниот е она што е најсуштествено за нас христијаните. Светите отци кога поучуваат за постот, кога зборуваат за неговата суштина, тие постот го нарекуваат важен, но и помошно средство за смирување на страстите, бидејќи доколку според знаеме дека тие својот опит, своето учење го имаат засновено на една голема аскеза, на еден подвиг во Христа, изборуваат дека човекот кога пости во вистинска смисла на збор, значи не да се храниме со постна храна, а да пријадуваме, току постот пред се значи во хранење до онаа мера која што ни е потребна, нели, за преживување и нормално вршење на нашите секојдневни обврски, значи да го држиме телото во некоја состојба на полуглад, да не пријадуваме, бидејќи од самото пријадување, како што сведечат многуми на свети отци, се, знаете, гревот кај човекот функционира венерично. Значи, доколку направиме еден грев, тоа не води кон друг, другиот кон трети, така, се, нели, доколку не го скратиме на почетокот, му оставаме простор да ги пушти своите корења, па така светите отци поучуваат дека доколку нели човек преаде, неговото преадување преминува во мразеливост и лежарност, тоа може да доведе до распалување на блудните страсти или доколку некој блудните страсти да го доведе човекот во униние, во однос на она состојба на отчаяние, на губење на волја за молитва, на уподобување. Туку постот, како што кажав, буквално представува едно помошно средство за смирување на страстите, значи како едно мокно оружје, испитано низ вековите и низ опитот на светите отци и нели до ден денес кој што учење, низ оно учење кој што ни е предадено од Христос преку апостолите, отците, нели до денешните монаси, свештеници, па и сите урбани подвижници, така да ги наречеме, кои што го знаат ови, го практикуваат и ја чувствуваат, да речеме, благодата која што го нуди телесниот пост, како што кажав, како помошно средство на оној вистинскиот пост. Кога зборуваме под вистински пост, кои други добродетели треба да ги прават луѓето во вистинскиот пост? Значи, зборот пост во православието е релативен збор. Бидејќи целиот наш живот, зборуваме доколку сакаме да живееме вистински по на мера, по оној тесен пат кој што ни го дал Христос за спасение, целиот наш живот е пост. Значи, ова е период црквата и мајки сознание кон човечката слабост, кон човечката немок, ги определила четирите пости како, нели, период на засилена молитвена активност, засилено размислување за Бога, за нашите греови, за покаяние. Значи, на нас, како што кажавте, добродетели се помагањето на сиромасите, на бедните, на милосрдието, молитвата за нашите ближни, за нашите пријатели, предца, за нашите непријатели, опростувањето, помагањето, значи сето она што спаѓа во доменот на една нормална антропоцентрична етика, спаѓа и во доменот на христоцентричната етика, значи љубовта, добродетелите се сведуваат за нашиот однос кон Бога и нашиот однос кон ближните. Значи, тука треба да се водиме по оваа максима, што сакаме луѓето да ни го прават на нас, треба и ние да им го правиме на нив. Доколку сакаме луѓето да се однесуваат добро со нас, треба и ние да се однесуваме добро кон нив. Значи, тоа е цели повик кој што Христос, самиот Бог, не повикува нас христијаните да го одиме тој пат, бидејќи Христос знаеме дека кога дојде првиот пат, не дојде во слава за да биде владател, туку дојде буквално како слуга, се роди во пештера, беше повиен во јасли, се со цел да му даде еден начин, еден смер, еден патокас на човекот како треба да живее, бидејќи тој целиот негов живот беше сведоштво за неговото учење и за љубовта кон човекот. Знаеме дека тој кога проповедаше и самиот вели, лисиците немаат имаат место на живење, јас немам, бидејќи тој одеше од место во место, го проповедаше евангелието, се во служба на луѓето, па дури беше распнат заради нас, заради нашите слабости. Така треба да ги исполнуваме тие добродетели без разлика дали се наоѓаме во пост или не. Како што кажав, постот од страна на црквата е создаден, има една
по-широка история, како доаѓало до создавањето на постите во денешната форма, како се задржени, начинот на кој дошло до тоа. Но, нали, тоа е една обширна тема. Го споменавте опростувањето. Вчера беше динот, кога беше пручка, но еве, дали целиот живот на човекот треба да се состои како тој ден, не само да се ги опростиме гревовите меѓу себе, а од утре веќе да почнеме по-старо? Значи, кога... Значењето на прочка. Значењето на прочка самиот Христос во еден разговор со неговите ученици, кога го запрашуваат, ако некој брат греши против мене, дали треба, колку пати треба да му простам, Христос, нели вели, 7 пати треба да му простиме, но не во она буквална смисла дека 7 пати, како точно 7 пати, нели подоцна, а апостолите го прашуваат, ако е повеќе од 7 пати, тој вели 77 пати по 7, значи зборува цело бесконечно нашето простување. Со тоа ние го покажуваме нашето богоподобие, дека сме се уподобили на Бога. Ние постојано, секојдневно, луѓето грешиме кон Бога, но Бог покажува долготрпение, смирение и пред се љубов кон нас луѓето. И треба се стремиме да бидеме така. Абсолютно, значи кога човекот е создаден по образ и по подобие Божјо. А многу пати имаме зборувано образ е дека имаме лик на Бога во смисла на нашата душа која што е разумна, а подобие дека имаме таа можност да се уподобуваме преку нашите добри дела, преку нашите добродетели, да станеме богови по благодат, односно во смисла не дека ќе станеме како Бога совршени, туку да се уподобуваме да растеме по мерата на Христовото учење, се со цел по неговото страшно пришествие. Зборувам страшно за оние кои што не живееле праведно и по нормите Христови, за оние кои што се уподобувале цел живот, за нив ќе биде тој еден најсреќен момент да бидеме во таа духовна заедница, односно во рајот заедно со Бога, каде што буквално целото време сватено надвор од границите на нашето, нели, време на земјата, ќе биде едно прекрасно словословие и заедница со Бога. Значи, постот како што кажам... Разговаравме околу духовниот пост, но еве да потенцираме како всушност за Великден треба да се пости, односно каков е Великденскиот пост во однос на исхраната. Светата четириесетница според уставот на Православната црква е најдолг, но и најстрог пост поради величината на големиот празник, Воскресение Христово Великден, центарот на нашето, на нашето христијанско богослужение, а и нели на целата наша христијанска наука. Според типикот кој што е пропишан од Светата Црква, од понеделник до петок се пости без масло, односно на вода. Сабота и недела е дозволена употреба на масло и на вино, додека на празниците, цветници и благовештение е дозволена употреба и на риба. Значи има некои одредени ублажувања во некои денови, на што еве конкретно ние се водиме по типикот пропишан од преподобниот Гаврил, епископот Велички Светогорец, кој што вели доколку некој сака да пости во тие денови кога е благословено ублажувањето, може да пости, но не да ги осудува оние кои што нели не постат така строго. Секој според својата сила и според својот благослов од духовник. Да, токму тоа сакав да го кажам, значи ова правило не важи за сите луѓе, значи може да биде ублажено за оние категории луѓе како што се почетници во верата, луѓе кои што прв пат се сретнуваат со постот, бидејќи ако постот вака, да речеме по оваа шема, постот за нив би бил стресен за нивниот организам, јасно. Значи постот може да ублажен за почетници, бремени жени, дојлки, стари изнемоштени лица, патници, луѓе кои што работат тешка физичка работа, но секако со благослов и со допуштање на духовникот. Пак ќе речам, значи телесната исхрана не е она што е суштинско. Битни, важни се многу други работи кои што се сврзани со духовното, значи нашето уподобување, покаяние, размислување за нашите гревови, нели пред се исповета исто така е доста важно. Исповета, покаянието, да се пристапи кон причест. Па за жал во овој да речеме цел источен регион има една практика која што добива една малку како да кажеме, извитоперена димензија, тоа е многумина поучени по некои традиции од возрастните наши, да речемо, нашите предци, доаѓаат на Тодорова сабота или постат само до Тодорова сабота, се причистуваат и потоа завршуваат со постите. Значи, една практика која што не му е угодно на Бога, бидејќи овде испаѓаме дека ние на еден лукав начин го изигруваме Бога, постиме се причистуваме
и потоа завршуваме со постите. Значи, правилата се јасно дадени од Светата Црква. Значи, доколку сакаме да се уподобуваме, треба да ги постиме сите пости, доколку е потребно, ќе бидат облажени, но во некои случаи да не се дразниме да го, ајде да речеме така, да го изиграме Бога, кој што знае се и ги знае, нели, нашите помисли, нашите срца. Апелираме, а ова нека биде едно наше замолување, а како грижа на Црквата од човеколюбие кон верниците, а сите што планираат да се причестат, нека појдат во најблискиот храм, кај било кој свештеник, нека ги исповедаат своите гревови, за достојно нели да се пристапи кон светата крв и тело Христови, бидејќи како што поучуваат светите отци на еден лесен јазик, со цел полесно да им доловат на верниците, што значи исповета, велат кога ќе ви дојде некој сакан гостин, вие најпрвин домот го очистувате, за кога ќе дојде тој да биде се чисто, а колку повеќе треба да биде чисто нашето тело и нашата душа, за да се всели најскапиот гостин, тој самиот Христос, бидејќи знаеме дека причеста не е ништо друго освен телото и крвта Христови, кои што се прават од лепи вино со благослов на свештеникот преку осенување од Светиот Дух, тие стануваат вистинска крв и вистинско тело Христови, и на тој начин самиот збор причест доаѓа од старословенски термин, што значи честа, значи дел. Значи, ние стануваме дел и Христос станува дел од нас преку примањето и вкусувањето на, нели, на причеста. Доколку ние непокаяни, неизмирени со ближните, дури кога треба да се служи света литургија, во моментот кога се почнува тој дел кој што се нарекува проскомидија, значи подготвувањето на светата тајна причест, пред да почнеме со молитва, со големи букви е испишано секој оној кој што не е измирен со својот ближен, да остави жртвата, бидејќи причеста е еден вид на бескрвна жртва, да остави жртвата, да се измири со својот ближен, па дури тогаш да пристапи кон служење на Бога, бидејќи како пак ќе се навратам и ќе ги потенцирам зборовите на светиот апостол Павле, кој што вели секој оној кој што вели дека го љуби Бога, а него сака својот ближен, лажливец е, бидејќи како може да го сака Бога кога него видел, а го мрази својот ближен кој што секој ден го гледа. Значи, простувањето е едно, има суштествено значење за нас православните, значи во самата молитва, Отче наш, се вели и простини ги нашите долгови, како што им ги проштеваме и ние на нашите должници. Значи, по долгови овде се подразбираат грешките на луѓето. Нели, молитвата е пишувана во духот на тогашната еврејско изразување, на тогашната еврејска традиција и култура. Значи, самите долгови значат гревови и Христос вели, значи, простини ги, како што и ние им ги проштуваме на другите. Значи, како, ако ние не им ги проштуваме, согрешенијата и гравовите на нашите ближни кон нас, како можеме да очекуваме Бог да ни прости? Значи, нашата вера би била само некоја формална, би била лицемерна, но не суштествена и вистинска. Значи, тогаш се ногиме во некоја, да речеме, фаза на прелест, во една состојба на само измамување дека сме Христови, дека живееме по тие норми, а всушност сме далеко од Христос, бидејќи со нашите дела покажуваме дека не живееме според нормите кои што ни се дадени од Христос. Дякон Арсовски, јас ќе ви се заблагодарам за одвоеното време, за нашите гледачи и за сите верници. Благодарам.